Охрид се подготвува за летната сезона, а за причек на туристите оваа година се поставува урбана опрема на брегот на езерото. Ке се постави подвижна урбана опрема, вели градоначалникот на Охрид Кирил Пецаков, кој додава дека тоа не е спротивно со препораките на УНЕСКО. Тој дури вели дека работеле многу за исполнување на препораките на УНЕСКО, уривајќи ги сите платформи во езерото, а урбаната опрема ќе биде подвижна, така што ќе може лесно да се отстранува. Ние како општина Охрид имаме доста направено, посебно последна година и полу, иако и наназад има доста што да се зборува на токму на оваа тема, ќе ги презентираме сите наши работи докај што сме стигнале, што сме направиле, што сме испроектирали. Универзитетскиот професор Наум Мариновски вели дека урбанизацијата на населените рурални места би било решение за дивоградбите. Додаве дека ова е основа да нема дивоградби и да се заштити местото. Уредувањето на просторот треба паралелно да оди со процесот на искоренување на дивите градби, а дивите градби може да се искоренат само со урбанизација во смисла на инфраструктурно подобрување на условите, партерно уредување, уредување со хортикултура и така натаму, што е исто така составен дел на урбанизацијата. Во септември УНЕСКО ќе одлучува дали Охридското езеро ќе стане загрозено светско наследство или ќе добие дополнителен рок за исполнување на 19-те препораки дадени пред неколку години.